заврши децениската потрага по изгубениот трударски град Марчово, кој потекнува од античко време. Овој град, кој во турските списи од средниот век бил споменуван како најголем, конечно откриен во близина на радовишкиот напуштен рудник за железо Дамјан. Пронајдените артефакти ја потврдија легендата за неговото постоење, велат археолозите од Струмичкиот и Штипскиот музеј, кои деновиве интензивно работат на овој локалитет. Марчово како населба се спомнува, односно се спомнува во турските пописи и записи, меѓутоа досега тој град не се знаеше каде е, односно тоа населено место. Меѓутоа со овие археолошки истражувања можеме да потврдиме дека ова е населба Марчово, бидејќи и локацијата каде што ја опишуваат списите се наоѓа на овој дел од Радовиш. Марчово важел за најголем рударски град, каде живееле над 20.000 жители, претежно рударски семејства. Како остатоци кои го потврдуваат постоењето на најгусто населениот град од античкиот период се над 50 гробови, една корабна црква и неколку монети. Што претставува една рударска населба која што е од големи размери, бидејќи досега од рекогносцирањата и од археолошките истражувања на овој дел од градот, односно населбата, укажува дека ова е можеби една од најголемите досноантички населби и средновековни рударски населби кои што во овој дел од Македонија, значи во Источна Македонија, ги извршувале рударските работи за потребите во тој период. Во непосредна близина на некогаш изгубениот рударски град Марчово, на локалитетот Врчва, истиот археолошки тим пред половина година пронајде и остатоци од рударска населба, за која се претпоставува дека потекнувала од 6-тиот до 5-тиот век пред нашата ера. Со овие наоди се укажува дека Боров Дол, односно Радовишкиот регион, бил важен рударски центар уште од времето на пајонско-македонската бронза.